покрай нещата, кои што го загрозуваат нашето живење, значи заведениот воздух, немањето со одветни услови, урбаната мафија, недостигот од зелени површини во градот, на Скопје му недостасува емпатија, на Скопје му недостига чувство за припадност и за потреба да се изгради нешто одново, и на Скопје му недостасува град, и на Скопје му недостасуваат сите оние ветувања кои сите политичари низ годините му ги имаат дадено и на Скопје, и на граѓаните на Скопје. Скопје страда и заради постојано префрлање на топката. Секој следен градоначалник смее да се дозволи да рече дека тие проблеми се наследени од претходните градоначалници, меѓутоа тоа не е решение. Нас тоа нема да ни заврши ништо, нема да ни го подобри животот. Мислам дека тоа е генералниот проблем, толеранцијата се разбира, секако го поддржува тоа. Не можеме да чекаме Скопје повторно да биде уништено, ако воопшто може да биде поуништено тоа што е денес, за ние да почнеме да реагираме. Треба системски решенија, се разбира, јас се надевам дека оние кои што се на позиции, кои што го водат градот и кои што одговараат и пред нас граѓаните и за нас, се надевам дека имаат некаква визија и дека знаат каде треба да се развива Скопје. За жал, тоа не можеме да го видиме до сега. Се надевам дека ќе можеме да го видиме во иднина. Меѓутоа, тоа многу зависи од нас самите. Зависи од граѓаните, зависи од нашата одговорност кон нас самите, зависи од нашето прифаќање на оние на кои што има потребно прифаќање. Зависи од тоа како граѓаните на градот на солидарност ги третираат оние кои што се останати сега без домови. Значи, зависи од сите. Тоа треба да биде соработка во која што ние досега сме сведени на тоа секоја иницијатива да биде однапред обележена, да биде ставен партиски предзнак и да биде отфрлена, без да биде разгледана дали може би добра иницијатива, дали може би треба таа иницијатива да почне да соработува со соодветните органи за да се подобри, за да се подобрат работите за кои што се бори. Покрај тоа што ваквото секојдневие кое се провлекува повеќе од една деценија, фрустрира. Ние сете не се откажувам, ама не е дека не се откажувам од да има тука и доза на инат. Меѓутоа има и јас навистина верувам дека ние и треба да живееме подобро, можеме да живееме подобро. Се разбира дека тоа се одразува и на мојата работа и на она што го правам. Не можам да се одвојам. Не можам да видам. Јас кога сум настана, не сум само Симона актерката, бидејќи мислам дека тоа е невозможно. Го носам сето она што го правам во секојдневниот живот. И мислам дека тоа е... Тоа така треба да биде. Уметноста мора да го одразува оно што ние го живееме. Јас не можам да правам представи кои што не ги допираат сериозните теми кои што нас не разоражуваат и не уништуваат сите овие години.